Италијанците не се шегуваат. После Стелантис удрија и по DR Automobiles, и тоа жестоко. Самоименуваниот производител од Агенцијата за заштита на конкурентноста доби казна од 6 милиони евра заради тоа што кинеските автомобили што ги продава ги претставува како италијански. Во документот на 71 страница детално се опишува што сѐ при своите контроли откриле инспекторите кои навистина ревносно ја имаат завршено работата. Неправилности има доста, од тоа дека се увезуваат готови возила на кои единствено им фали логото, до употребата на италијанското знаменце во одредени рекламни пораки на компанијата. Освен доведувањето на купувачите во заблуда, им се забележува и за недоволно добро снабдување со резервни делови и исполнување на гарантните обврски. Основана во 2006 година на југот на Италија, оваа компанија долго време живуркаше под радарот и на автомобилскиот свет и на државните органи. Сѐ до пред 3 години, кога нагло започна да го шири бизнисот, кој лани со продажбата на повеќе од 36.000 автомобили и донесе приходи од 700 милиони евра. DR Automobiles е присутен на пазарот со десетина модели од неколку кинески производители, најмногу од Chery.